Компанијата Екошпар произведува печки и котли на пелети по највисоки европски стандарди за квалитет. Намалете ги за секогаш месечните давачки за грејење со печките Екошпар кои се вистински хит во Европа. Солара, Тукана, Карина, Алба, Урига, Галена, Комби. Одберете ја онаа што најмногу ви одговара. Екошпар со својот дизајн ќе внесе романтична и топла нишка во вашиот дом, угостителски објект или деловен простор. Кратка најава на настаните на денот. Утре, краен рок за аплицирање со проекти до локалната самоуправа. ...29. Ноември во спомените само како стариот југословенски празник. Основците од Кочорацин беа гости на локалната самоуправа. Се реконструира котларата во студентскиот дом. Европа не успеа да ја придобие Украина. Да ја погледнеме временската прогноза. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид преовладуваше претежно сончево време со локална облачност и максимална дневна температура од 6 степени Целзиусови. Беше измерен воздушен притисок од 1021 хектопаскала, дуваше и умерен северозападен ветер. Во сабота претежно сончево време со локална облачност ќе преовладува на Пиренејскиот полуостров, Велика Британија, поголемиот дел од Скандинавија и дел на југоисточна Европа. Во останатите предели времето нестабилно со барнежиот дожд. Снег ќе има во областа на Алпите и на север од Скандинавија. Најстудено во северна и источна Европа со температури од минус 3 до 5, а најтопло на југ од континентот со температури од 10 до 16 степени. Утре на Балканот времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди и ветровито. Во часови нестабилно со врнежиот дожд ќе биде времето на Албанија, Македонија и Грција. Максималните температури на островот ќе се ближат од 5 до 16 степени Целзиусови. Во Македонија во сабота ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди, додека попладне ќе настапи зголемување на облачноста, ќе има врнежи од дошли тоа во доцните попладнени и вечерните часови. На местата на 700 метри надморска височина ќе има и врнежи од снег. Утринските температури ќе се ближат од минус 7 до 0, а максималните дневни ќе достигнат 2, односно 11 степени. Утре во главниот град времето умерено облачно со сончеви периоди, а во доцните попладнени и вечерните часови. Времето нестабилно со врнежи од дошт. Утринската температура во Скопје од минус 4, а максималната дневна ќе го достигне 7 степен Целзиусов. Во Охрид во сабота ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди, а во доцните попладневни и во вечерните часови времето нестабилно со врнежи од дошт. Утринската температура во Охрид минус 3, а максималната дневна ќе го достигне 6 степен. Во наредните денови не очекува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дошт, но и со пораст на температурите. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Добро вечер. Прв дневник на ТВМ. Утре е крајниот рок граѓаните да аплицираат со проекти до општината. За оние кои се издржани ќе бидат издвоени пари од буџетот. Ова е нова практика на локалната. Кој не ќе аплицира ќе нема можност да бара средства во текот на наредната година.
Сдруженијата на граѓани, фондациите, црковните одбори, спортските клубови и граѓаните поединци имаат уште еден ден за да аплицираат со своји проекти до општината за некоја идеја која сака да ја реализираат во 2014-та. Доколку проектите се издржани, тие ќе бидат финансирани од општината. Ова е нова практика на локалната. Наша цел е по завршувањето на терминот за огласот да направиме една финална пресметка за тоа колку средства отприлика биле потребни за тие активности и со тоа практично да го затвориме финансирањето на сите активности за 2014 година. Значи, овде сакам особено да обарнам внимание до граѓаните дека во 2014 година локалната самоуправа нема да може парцијално да финансира определени идеи за некаква активност. Апликациите најдоцна до утре треба да бидат доставени до архивата на Општина Охрид или пак да бидат пратени по пошта. Тоа е многу важно, вели секретарот, бидејќи веќе интензивно се работи на проекцијата на буџетот за 2014-та, каде треба да влезат и овие програми. Согласно законската процедура на наредната седница на Совет, која треба да се одржи во четврток, ќе бидат разгледани нацрт програмите, кои после тоа 15-тина дена ќе бидат ставени на јавен увид. По истекувањето на овој рок ќе се концепира буџетот. Ние како нова локална самоуправа практично оваа година влеговме со наследен буџет кој што ни беше претходно проектиран, направивме еден ребаланс непосредно по преземањето на должноста, така што сега верувам дека буџетот ќе ги отсликува нашите активности. Спасески најави проекција на реален буџет за 2014-та кој ќе ги задоволи потребите на општината. Започна градежните работи на просторот кај поранешната градска библиотека. На ова место ќе се гради модерен плоштад. Координаторот на секторот за урбанизам Зоран Рафтовски го посети просторот кај поранешната градска библиотека, каде што се изведуваат интензивни градежни работи. Рафтовски кажа дека на овој простор сега ќе се оформи нов модерен плоштад кој со својот квалитет и изглед ќе биде рамо до рамо со плоштадите од европските метрополи од Вако Франк. Рафтовски појасна дека моментално се подготвува подлогата, односно извршено е тампонирање за да може да се постават висококвалитетни гранитни плочки во комбинација со камен. Се поставува електрична инсталација за подното светло и канделабрите, а ѕидините ќе бидат осветлени со илуминати кои ќе го надополнуваат пријатниот амбиент во вечерните часови што ќе го нуди овој плоштад. Исто така ќе бидат поставени клупи за одмор. Градежното уредување на просторот представува само еден дел од програмата на секторот за урбанизам која се реализира. Во иднина ќе следат слични и поголеми проекти за разубавување на градот. Председателот на СДСМ Зоран Заев и генералниот секретар Оливер Спасовски утре пред Охриѓани ќе ги промовираат мерките од новата програма на партијата. Од 13 часот и 30 минути до 15 часот и 30 минути, граѓаните на Охрид ќе имаат можност да остварат директна и непосредна комуникација со промотерите на програмските активности на два штанда, кои ќе бидат поставени на градскиот плоштад и кај Чинарот, каде сите заинтересирани посетители ќе имаат можност да ги изнесат своите ставови, мислења и предлози во врска со новата програма на СДСМ. Во текот на денот предвидени се и посети на дуќани по чаршијата, на пазарот, посета на домови на наши сограѓани, средба со земјоделци, со невладини организации, здруженија, со пензионери, станоиздавачи, бизнисмени, спортисти и млади луѓе од градов. Утрешните промотивни активности на СДСМ во Охрид ќе завршат со организирање на отворена трибина со граѓаните, што ќе се одржи во Центарот на култура Григор Прличев со почеток во 18 часот. На трибината се очекува председателот на СДСМ Зоран Заев, заедно со членовите од стручниот тим да одговара на поставени прашања и сугестии од страна на присутните граѓани. Денес е 29 ноември, денот кога се создаде македонската држава во рамките на поранешната Југословенска федерација. По тој повод, Сојузот на борците од Охрид и Дебрца одржа историски час. Нова историски датум денес повеќе се сеќаваат по старите граѓани, додека за помладите нема никакво значење. Денес се одбележува 29 ноември, историски датум значен за македонската државотворност. На овој ден пред 7 децении во Јајце, на заседанието на Авној се удрени темелите на македонската држава, нација и јазик во рамките на поранешната Југословенска држава. На историскиот датум, кој некогаш имаше големо значење, сега се сеќаваат само по старите граѓани. Денес за граѓаните датумот 29 ноември се поврзува само како стариот југословенски празник. Тоа си имаше значење, сега веќе никакво значење.
беше што беше. Останува споменица, кај нас постарите. Младите не ни знаат што беше тоа. Носталгично. Два дена не работевме, шетавме. За убав празник сега воопшто не се осеќа како да обичен ден е. 29-ти, тоа е југословенски празник. Денот на... Шо беше? 22-ри беше за... Војската? Ова за државата? 29-ти. Како гледате ги, ево имате некој да се... Ничо не имам, тоа време не се вращат назад. Ова шо е сега е Бучкуруш, по моје. На СФРЈ. 29 ноември. Фала. Има за вас некој посебно значење? Денот? Не. Сојузот на борците на Охрид и Дебелица денес одржа историски час. Професорот Наце Ивановски во знак на сеќавање на големиот историски датум за македонскиот народ подсети на уставотворните одлуки донесени на второто заседание на Авној. Со тие одлуки почна изградбата на македонската држава во рамки на Федерација на равноправни народи и држави. Македонија за прв пат е признаета за држава, а македонците како равноправна нација со другите југословенски народи и народности, подсети професор Ивановски. Тие одлуки беа основа во анализата што ги направи покасно иницијативниот одбор за свекување на АСНОМ и оцени дека се добра основа врз која се донесени одлуките или решенијата на првото заседание на АСНОМ со кои одлуки почнува изградбата на новата македонска држава како равноправна федерална единица во склоп на Југословенска федерација. Значи, 29. ноември има огромно значење, посебно за македонците, бидејќи до тогаш не бевме признати за македонци, туку именувани како јужни србијанци, јужна Србија или негирани и од соседите. Во овие 22 години многу луѓе сакаат да заборават на минатото и онаа држава која се темели на одлуките на второто заседание на Авној, рече историчарот Никола Стефановски. Датумите може да се забораваат, но не и се доштвата што се случуваа во НОП и во Јајце и во социјалистичкиот развој на Република Македонија. За овие 22 години односот кон сојузот на борците, кон настаните од народно-ослободителната борба и така натаму, од властите, сите оние кои што досега изминале, ние не сме задоволни. Но мислам дека почнуваат да дуваат некои нови ветришта во нашава сегашност, зашто еве не само 29 ноември што влезе во програмата за која одлучуваше парламентот, тоа е многу значајно, па и кон сојузот на борците во последно време се подобрува односот и очекуваме и подобра соработка и позначајни вложувања на тој план. Денешниот историски час предизвика интерес кај граѓаните. Салата во просториите на Сојузот на борци беше претесна да ги прими посетителите. Локалната самоуправа во последен момент не им ја отстапила големата сала во општинската зграда. Од Сојузот на борци вела дека образложението на општината било дека салата е зафатена заради неодложни состаноци. Немаме причина да не им веруваме, но очекуваме во иднина на градоначалникот да ги исполни ветувањата дадени на неодамнешната средба дека ќе ги подржуваат нашите активности, рече при тоа Никола Стефановски. Основците од училиштето Кочо Рацин има можност барем за кратко да се најдат во улога на градоначалник, секретар, председател на совет и советници. Тие посетија локалната самоуправа одблиску за да видат како таа функционира и како изгледа општинската зграда. Домаќин на учениците беше секретарот Димитар Спасески. Трето оделенците од основното училиште Кочо Рацин денес има можност барем за кратко да се најдат во улога на градоначалник, секретар, председател на совет и советници. Тие ја посетија локалната самоуправа за одблиску да видат како таа функционира и како изгледа општинската зграда. Домаќин на учениците беше секретарот Димитар Спасески кој ги запозна со начинот на работење на општинската администрација. Ќе им дадеме информации нормално прилагодени за нивната возраст околу тоа како и на кој начин работи локалната самоуправа, како ги носиме сите оние одлуки кои што и тие како најмлади жители на нашето општество и нашиот град
ги чувствуваат. Ке оставиме простор и тие да не прашаат околу нашата работа. Основците поставува најразлични прашања до секретарот, најчесто од сферата на спортот и инфраструктурата. Тој трпеливо ги слуша и се обиде да задоволи нивната љубопитност. Нивните наставнички рекоа дека ваквите посети многу ќе им помогнат и нив и на децата во изучувањето на материјата поврзана со локалната самоуправа. Работиме по програма, се запознаваат според неа со општината и градоначалникот. Тие признаења што се имаат претходно, сега инако започнуваме со работа. Да ви кажам која беше најчесто споменуваната реченица која што ќе го прашаме од градоначалникот, која ќе го вработи тато. За најмладите најинтересен беше кабинетот на градоначалникот и салата во која се одржуваат седници, па посака и тие да бидат идните градски функционери. Студентскиот дом Никола Карев Охрид работи со полна пареа 365 дена. Последниве 4 години оваа установа успеа да се справи со бројните наследени проблеми и да застане на собствени нозе, без да должи ниту еден денар на било која институција или коментент, вели првиот човек на студентскиот дом Маријан Ристески. Охрид има студентски дом со услови како ретко кој друг град во државава. Во моментов се сместени вкупно 190 студенти, со што се исполнати 80% од капацитетот на домот. Тие имаат бесплатна интернет конекција, три топли оброци со мени, во чија што креација учествуваат и тие, грејење и посебно бања за секоја соба. Пред повеќе од една година, домот претрпе голема штета во висина од 5 милиони денари поради пожарот кој што избувна во котларата, но директорот Маријан Ристески вели дека денес тоа е само лоша слика од минатото. Да се направи голема реконструкција на котларата, се вложи некаде околу 12-13 илјади евра само во делот на котларата. Околу 30 илјади евра се набавија машините индустријски кои што беа за обслужување на потребите на студентите и се реконструира целосно објектот кај што беа сместени сетава опрема. Значи тере беше тоа? Значи дел ни покрио осигурувањето кое што студентскиот дом го имаше во тој, опремата беше осигурана, котларата беше осигурена, објектот беше осигурен, меѓутоа со оглед на тоа што опремата беше амортизирана и дека 10 години старост, добивме некаде околу 30% амортизација, она што е согласно законот. Дел помогна Министерството за образование и наука, другите средства ги обезбедивме од наши средства, со собствени средства. Ристески нагласи дека на почетокот на неговиот мандат во 2009 година воопшто не било лесно да се застане на кормилото на оваа установа и да се справи со тешката состојба која што ја затекнал. Во почетокот се соочи со многу горшливи проблеми. Домот се наоѓаше во една прилично лоша финансиска состојба, со огромен број на наследени долгови, со голем број на тужбени побарувања, процесуирани тужби. Така да во почетокот не беше лесно, ги надминавме сите тие работи, значи со одреден дел на спроведување на систем на функционирање или добро менаџирање. Моментално во студентскиот дом можам да кажам дека за овие 4 години како што сум директор, сето тоа веќе минат. Значи да можам да кажам овде дека одговорно дека студентскиот дом денеска не должи ниту ни еден денар на било која институција во градов или било кој комитент. Инаку, како што изјави директорот Ристески, во студентскиот дом Никола Карев, 10 месеци од годината гравитираат студенти од Битола, Прилеп, Крушево, Македонски Брод, како и владините стипендисти кои што доаѓаат од соседна Албанија, а има и студенти на Универзитетот за информатички технологии и наука во Охрид, кои доаѓаат од Камерун, Египет, Гана, Монголија, Шри-Ланка. Додава дека во летниот период, односно во месеците јули-август, студентскиот дом добро профитира од комерцијално работење со надворешни гости. 20-годишно момче го загуби животот во тешката сообраќајна незгода што се случи вчера вечер во 22 часот и 30 минути на регионалниот пат Охрид-Дебар во близина на струшкото село Велешта. Сообраќајната незгода се случила во момент кога сега починатиот со предниот дел на автомобилот со кој управувал директно удрил во товарно моторно возило Сканија. Момчето им подлегнало на повредите додека со возилото на брза помош било превезувано од општата болница во Струга кон болницата Свети Размо. Во
Охрид. Како што информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, до незгодата дошло поради неприспособување на брзината на движење на возилото кон условите на патот. Собраќајната незгода кај Велешта се случи само неколку часа поона во Кичево, во која животот го загубија три момчиња на 25 и 15 годишна возраст, а две се здобија со тешки телесни повреди и се борат за живот. На крајот локалниот дел уште најавата за вечерашното издание на емисијата Филмско око. Карактеристично за денешното издание на емисијата Филмско око е тоа што поместуваме еден специјален прилог посветен на атентатот врз претставниот Кенеди во далечната 1963 година. Имено во еден специјален прилог ќе говориме за неколку интересни филмски остварувања кои говорат токму за атентатот врз Кенеди кој што се случи пред 50 години. Од останатите нешта што ќе имате можност да ги проследите во емисијата Филмско око, ќе ги споменам постаните рубрики Филмски вести, филмски фестивали и награди, како и рубриката Одиме во кино. Следуваат вестите од светот. Украинскиот председател Виктор Јанукович во последна минута ги блокираше обидите на Европската Унија за подпишување на трговскиот договор кој требаше да биде финализиран денес на самитот на Источното партнерство во Вилнус и кој ќе беше историско оделечување на Украина од Русија и свртување кон Западот. Украинскиот председател изјави дека Киев сака да го подпише историскиот нов пакт со Европската Унија во блиска иднина и покрени успехот тоа да се случи денес. Германската канцеларка Ангела Меркел и францускиот председател Франсуа Оланд за прекинот на преговорите ја обвиние Украина, но додадоа дека вратата на Европската Унија останува отворена. Предходно Европската Унија ги парафрира спогодбите за асоциација и за слободна трговија со Грузија и Молдавија, а беше подпишан и договор за олеснување на визниот режим со Азербејџан. Демонстрантите кои веќе со седмици бараат заминување на тајландската влада насилно денеска навлегоа во генералштабот на копнените војски и го заземаа седиштето на владеачката партија за дополнително да го засилат притисокот врз владата на премиерката Јан Глукук Шинаватра. Демонстрантите побарале од војската да одбере страна или е со или против народот. Опозицијата се изјаснува дека не е задржавен воен удар, но и таа опција не е невозможна во земјата во која што се изведени дури 18 воени удари или обиди за нивно изведување од воспоставувањето на уставната монархија во 1932 година. Јапонската архитектонска компанија Шимитсу планира да ја претвори месечината во огромна соларна електрана. Месечевиот прстен, долг 11.000 километри и широк 19 километри, би се состоел од соларни панели кои би ги поставиле роботи под контрола на луѓе. По завршувањето на работите, електраната постојано би испраќала енергија до приемни станици ширум земјата по пат на ласери и радиобранови. Ништо од вселенскиот спектакал. После поминат пат низ Вселената од 5,5 милиони години, кометата Исон не ја преживеа блиската средба со Сонцето. Астрономите предпоставуваат дека се распаднала под влијание на екстремно интензивната соларна радиација и гравитациските сили. НАСА соопшти дека кометата која синоќа требаше да се доближи до Сонцето на само милион километри, веќе не е видлива и незината судбина засега е непозната. Според Дин Песнел од соларната обсерваторија на НАСА, Исон најверојатно експлодирал пред да ја достигне најблиската точка до Сонцето, Периксел. Ова е се што подготви информативната редакција за денес. Останете со ТВМ. Пријатно.